Почитуван председателе на Организационниот одбор на оваа конференција, професоре Голомеов, почитуван председателе на Сдруженијето на рудари и геолози во Македонија, почитуван ректор и иден или сегаше, не знам, академик, со посебно задоволство го поздравувам, ние ќе присуствуваме на пристапната беседа на професор ректор. И мене ми е мило што од нашата фела ќе дојдат и луѓе кои ќе бидат присатни и ќе учествуваат во Македонската академија за науки. Почитуван проректор на факултетот на Универзитетот во Штип, почитувани представници од Министерството за економија, предводени од доктор Ејуб Латифи, почитуван директоре на Геолошкиот завод и почитувани представници на рударскиот сектор, почитувани представници на рударите, на рудниците, на животот во Република Македонија. Го нагласувам на животот затоа што ние во минатиот период бевме прогласени за рудници на смртта, малку ректорот кажа во своето излагање, но гледајќи колку луѓе има присатни овде, јас сметам дека сепак ние представуваме рудници на животот во Македонија, а никако рудници на смртта. Ве поздравувам сите и да се држиме, ректорот кажа, некој од вас веројатно ќе стигнат и до Вселената, но јас би се задржал на тоа како јас ја гледам проблематиката на нашиот рударски сектор, преди се во името на Македонската асоцијација за рударство и Стопанската комора на Македонија. Ние во изминалиот период бевме свидетели на многу агресивни и нелогични напади врз рударскиот сектор. Мислам дека вистината сепак ќе победи. Професорот Голомеов кажа еден убав збор, сметаме дека ние работиме во многу регулирана гранка на стопанството во Македонија. Регулирана од сите аспекти и од аспект на закони за животната средина и закони за здравје и безбедност при работа, и се она што ги прати работните колективи. Така да сметам, никој од присатниве и никогаш ние не сме биле, дека треба пошто пото да отвараме рудници кои ќе ги ја загрозуваат животната средина, туку напротив, од петни жили се залагаме во средините кај што работиме да имаме одржлив и економски и еколошки развој. Фактот дека во Македонија работат во рударскиот сектор над 12.500 работника. И тие бројки одредени невладени организации се обидуваат да ги спорат, дека не се толку, тоа се податоци од Заводот за статистика. Фактот дека во рударскиот сектор, секторот за метални сировини, има извоз од околу 180 милиона долари годишно, а има само 50 до 60 милиона долари увоз, зборува дека ова гранка, конкретно за метални сировини, е профитабилна, добра и корисна за Македонија. Неметалниот сектор исто значајно учествува во овој дел, но ние треба како рударски сектор и ние како Македонска асоцијација за рударство да си зададеме задача, затоа што во секторот за неметални и минерални сировини се уште имаме неправдени, бидејќи во тој сектор имаме увоз на околу 250 милиона долари, а извоз само на 90 милиона долара. Тоа значи дека во нашата земја се увезува и она што ние можеме да го произведеме, и тоа е веројатно еден од следните предизвици на рударскиот сектор за следниот период. Беше малку начнато. Ние во земјава се соочуваме со многу проблеми. Нашиот проблем е еден од проблемите.
Ректорот спомна образованието и ние, јас би предложил. Прво ги поздравувам авторите на трудовите, 37 труда, од кои 6 од надвор од Македонија, се за поздравување. Ги поздравувам и охрабрувам носителите на авторите на трудовите и сметам дека младите луѓе, преди се младите луѓе, треба што повеќе да го користат перото, да пишуваат. Знаете, во поранешни времења, мене еден професор ми кажа, што и сега ми е вака во главата, тој вели, јас знам дека ти знаеш, ама дај напиши го тоа. Значи, ние може би знаеме, но потврдуваме дека знаеме тогаш кога ќе го напишеме и затоа ги поздравувам и охрабрувам сите овие наши носители на трудовите кои денеска ќе бидат презентирани. Го спомнав образованието. Ректорот се задржа само на високото образование. Ние од овде мораме да упатиме порака. Значи, не има овде преко 250 луѓе. Мораме да упатиме порака, но и да си земеме задача. Мораме да го враќаме авторитетот на рударството. Авторитетот и пристапноста на рударството кон младите луѓе. Рударскиот сектор е, рударството е тешка работа, но сигурно може да стане привлечна и за младите луѓе ако правилно пристапуваме кон нивното образование и ако правилно ги прифаќаме во предпријатијата кај што работиме. Фала Богу, ние имаме стабилен факултет за високо образование за насоката рударство и геологија во Штип, но и тамо професорите треба да истраат во своите цели, затоа што навистина сега имаме кризен период и тој веројатно ќе се одрази во наредните години, да имаме непопуларно, да е оваа струка непопуларна, затоа што одредени невладини и, јас да кажам, злонамерни информации малку му наштетија на овој рударски сектор. Значи, апелирам, ние ќе развиваме рударство, добро е да стигнеме во Вселената, но и овде на земјата ќе ни требат квалитетни, образовани луѓе, особено ќе се чувствува и веќе се чувствува квалитетно образовани профили со средно образование. Модерната техника во рударството бара други пообразовани профили со средно образование кои ќе може да се справат со модерните машини кои ќе се употребуваат и ќе се употребуваат во рударскиот сектор. Јас да не должам многу. Посебно ми е мило што денеска има волкав број на присатни. Ве поздравувам сите. Ви посакувам вашите предпријатија, како представници на тие предпријатија, да работат успешно. Особено ме радува што имаме голем број на поддржувачи од комерцијалниот сектор, односно испорачателите, можам да кажам, на најсовремената опрема за рударство која може да се понуди од Европа во нашата земја. Ви посакувам убаво да се чувствувате, на презентерите, на трудовите им посакувам да се држат, да објаснат она што сака да го кажат и да бидете живи и здрави.